Јас сакав да сум сама во четири ѕида и сама да ја сносам сета болка. Во таа самотија навлегов толку длабоко во себе си, што го гледав повреденото дете, ама и ја гледав таа што сака да се борит. И од првиот ден таа рече: „Ти пак ќе трчаш. Ова не е ништо за тебе.“ Тоа сакам цел свет да го разберит. Мислата. Мислата е посилна од се. Ако јас во тие моменти си речев: „Не можам“, или прекинувам, толку ќе беше. Јас можда ќе останев со инвалидитет. Тоа е емоција. Фала ви што сте тука присутни. Добро, ти се деси ова тебе, ама што можеш ти да направиш нешто друго за оваа ситуација? Јас бев дете што растеше со мајка природа. Тие ја нарекват алтернативна медицина, јас ја нареквам нашата природна и единствена медицина. Првите начини што ми дојдоа така природно, почнав да гуглам, да истражувам. И тоа како? Беше, ми излегвит Вим Хоф. Да? Ми излегвит cold exposure. Ми излегвит друг свет на можности.